Градот Скопје денеска започнува со изградба на новиот булевар во градот, Босна и Херцеговина. Постојната улица Босна и Херцеговина, изградена пред повеќе од 40 години со непроменет асфалт, широка само 7 метри, ќе прерасне во еден нов модерен булевар, и тоа од потегот од булеварот Словенија до крајот, до вкрстувањето со Христијан Тодоровски Карпуш. Значи, влегуваме во изградба на скоро двокилометарски нов булевар, кој што во овој дел, во северниот дел на нашиот град, ќе ги подобри условите на нашите граѓани. Сообраќајницата која што овде ја градиме ќе биде широка повеќе од 40 метри, бидејќи истата опфаќа по три коловозни ленти во двата правци, 5-метарски зелен појас во средината, велосипедски и пешачки патеки. Онака како што зборував и во текот на изборната кампања, градот ќе добива сообраќајници такви какви што ги доликува, на кои што ќе може да се одвива секаков вид на сообраќај, не само автомобилскиот. Нашата желба, нашата заложба е Скопје конечно да го добие целокупниот лик онака како што е замислен во плановите. Ретко се случува градот во исто време, да не кажам скоро никогаш, градот во исто време да работи на два нови булевари во исто време. Два нови сосема коридори, значи не само реновирање на улици, знаете дека веќе се пробива Христијан Тодоровски Карпуш, сега започнуваме со изградба на Босна и Херцеговина, во тек е реконструкција на Партизанска, завршивме со реконструкцијата на Мирче Ацев, во тек е реконструкција на Антон Попов, поранешна Огњан Прица, Братфордска, Лондонска, така што влегуваме полека во имплементација на она за кое што јас зборував во текот на предизборната кампања. Скопје нема друга алтернатива освен на своите граѓани да им ги понуди европските стандарди. Благодарам. Колку ќе кошта сето ова и средствата од кај ги земат? Буџетот на градот е изворот на средствата, изнесува околу 150 милиони денари со вклучен ДДВ, градежните работи би требало да траат некаде околу 18 месеци.